Проектот за управување со речниот слив на река Брегалница, финансиран од швајцарската влада, а имплементиран од Министерството за животна средина и просторно планирање во соработка со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, организираше денеска активност во Виница за подигнување на јавната свест за прашањата поврзани со водата, а под слоганот „Вода за живот“. Првиот ден за децата од школите во регионот беше организирано чистење на речните корита, а денеска имаме еден пригоден настан на кој што на децата им покажуваме пригодни игри кои што се врзани со водите, но исто така и ги наградуваме оние кои што во чистењето на реките постигнале најдобар успех. Исто така имавме и конкурс за најубава фотографија и најубав цртеж на тема „Вода за живот“. За повозрасните имаме и проби од вода кои што се тестираат за биолошко, хемиски и физички параметри. Со тоа водата која што се користи во регионот ќе можеме да кажеме колку е безбедна и што со неа треба да се направи. Целта на проектот е постигната, истакнуваат организаторите, бидејќи во овие два дена проектните активности се во целост исполнети. Овој проект е четиригодишен проект кој што веќе три години се имплементира и ние сме веќе на прагот на завршување на планот за управување со сливот, кој што исто така во себе содржи и програма на мерки, кои што ќе бидат како инфраструктурни, така и административни, и исто така и промени на некои од законите. Исто така јака компонента на проектот и јакнење на капацитетите како на локално, така и на национално ниво за управување со водите. Имаме и дел на инфраструктура, така да во 15 општини кои што се во регионот на Брегалница или во сливот на река Брегалница, имаме мали инфраструктурни проекти, а сега во втората фаза имаме и проекти од втора фаза кои што се малце поголеми и кои што се добиени на компетитивна основа, така да во четири општини од регионот правиме малце поголеми инфраструктурни проекти. Инаку, првата награда од наградниот конкурс за најдобра фотографија, распишана по овој повод, ја доби Благој Данев од општина